Како дел од планираните активности за 2015 година, полициските службеници од откочени денеска во просториите на полициската станица ја спроведува втората крводарителска акција, на која се пријавија 25 полицајци од откочени кои доброволно даруваа крв. По планот и програмата за 2015 година, ова е веќе втора крводарителска акција што ја спроведуваме. До крај на оваа текла на 2015 година ќе уследи уште една, планирана е за 11 месец да спроведеме. Така да, до сега имат се пријавено негде од колегите кои доброволно даруваат крв 25 мина. За наредната година исто така има планирано план и програма за 2016 година, ќе уследат повторно. Така да, во догледно време, мислам дека акциите сите кои са побарани од Министерството за здравство, ние ги успешно спроведуваме и за сега акцијата тече без проблем. Крводарителската акција се спроведе во соработка со Центар за трансфузиологија од Скопје. Оваа акција се изведува редовно во соработка со Министерството за внатрешни работи, Институтот за трансфузиона медицина. Во текот на целата година, според годишниот план, реализираме акции, каде што земаат учество вработените припадниците од Министерството за внатрешни работи и апсолутно се многу, да кажем, обштествено одговорни на тој начин што акциите се успешни, одзивот е добар и еве се прибираат крвни единици од сите крвни групи, што е особено значено во овој летен период, веќе со годишни одмори и така, кога имаме отсутство на вработени од работните организации, кога учениците, студентите некако одмараат, на тој начин што секоја крвна донација во овие месеци, јули и август, ќе биде многу значајна. Па еве ги повикувам сите граѓани да се јавуваат во центрите за дарување, на крводарителските акции и на тој начин или да се обезбедат оние континуирани потреби од крв и крвни продукти. До крајот на годината планирано е да се одржи уште една акција во полициската станица Кочани во месец ноември. Редовна крводарителска акција се спроведе и во просториите на Обштинската организација на Црвен крст Кочани, на која исто така беа пријавени доброволни дарители.